ние бевме сведоци на студентски протести каде што студентите си бараа со право субвенции, но моментот е што во студентските протести се замеша политиката и дел од политичките партии, особено опозицијата, се обиде да политички да профетира, но за нивна жал тој обид заврши неуспешно затоа што брзо се реши тој проблем, но нели пак ние ќе имаме повторно, еве вчера завчера видовме дека повторно се актуализира тоа прашање околу студентските домови каде што имавме неколку студенти кои што беа затруени со храна, па нели решија да го затворат тој студентски кујната во студентскиот дом во Пелагонија, мислам дека ако не се лажам. И тоа е сега прашање кои студенти остануваат за Нова година и божикните празници таму, па за кого би работила таа кујна која што е затворена, нели? И ја би сакал таа кујна да биде затворена негде во септември, октомври, ноември, кога ќе има вистински студенти таму, и ако некој се затруе, не да се затвори кујната, туку да одговара тој што им даде таква храна.